Vido je Podgorec, rodan v Golešino 1934. V zelenilo izpolnato so sonca, vodi i livodi. Vido je jedan od najplodnite makedonski pisatelji, patopisec, poet, raskažuvač i romanopisec za desa i vozrast. Аз, Буки, Веди. Романизирана биография на солунските браке Кирил и Методи. Мисионери за ширење на славенската писменост и култура. Воветот е во раците на Ангеларији. Воведот е во пријателството. Пријателството ја раѓа еднината. Магнаурската големина е патока за еднината и изворот од кој пиела филозофската душа на Константин. Софија му е девојка и сопатник во животот. Софија е мудроста, што како мед тече од неговата уста. Мудар, но и храбар, знае да каже да, но и да противречи, и кај хазарите, и кај сарацените. Ростислав ја отвара вратата со клучот подарен од Кирила, клучот на вистинската писменост на Словенија. Почетокот беше зборот, а зборот беше во секој однос. Зборот беше првиот чекор за да влеземе во светот. Зборот беше глаголица. И копно и вода, и светлина и темнина. Чекор напред, назад два. Но во верата е храброст, во словото вистината. Тешко е напатеното срце да верува. Тешка е вистината на сознанието. Боли и ке мине, ама словото векува. Македонци и руси, срби и хрвати, чеси и украинци. И сите словени, писмо да видат. Збор мајчин да изговорат, очи да отворат. Кога веќе не ке биде, и кога животот ќе затвори прозорци, сепак борбата ќе роди светлина, светлина за идни поколенија. Поразот не значи крај, едно семе ќе остане, две семиња ќе останат, и ќе никнат плод да родат. Видо е Подгорец, едно семе ќе остане. Патописец, поет, две семиња ќе останат. Раскажувач и романописец за деца и возраст. И ќе никнат плод да родат.